Ретко трпеливо хоби. Виничанецот Маријан Бојаџиски изработува макети на бродови од различни временски периоди. Неговите раце ги оживеале бродовите на Александар Македонски, Кристофер Колумбо, Џемс Кук, како и воени бродови од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Јас сите делови сам самостојно ги изработувам и ги вградувам. При работата користам најразлични материјали, освен хартија и пластика, значи, другото скоро сѐ го користам, најчесто дрво, различни видови дрва, понатаму платно за едрата на бродовите, метал, лепак. Бродомоделарството е исклучително тешка работа, а клучно во неа е трпението. Има случаеви кога некој дел го работиш по 1-2 часа и откако при монтажата или при нешто друго ќе ти пукне, ќе се скрше, ќе се искри, ќе згрешиш во димензии и слично. Интересно е да напоменам дека сите макети се прават во размер, значи мора секој дел да се намали во соодветниот размер. Значи, постојат можности за математички грешки. Бојаџиски ова го работи веќе 14 години и досега има изработено над 100 макети. Некои од нив ги повторил по неколку пати, но некои се уникати. Макетата на војниот брод Адмирал Граф Шпе од 1939 година е една од најдобрите мои изработки. Во неа имам потрошено навистина многу труд, многу залагање. Многу пати имам погрешено, посебно во изградбата на горните делови на бродот. Макетата ја имам правено повеќе од 90 дена. Освен трпение, бродомоделарството бара и користење на стручна литература, со цел макетата да е што поблиску до оригиналот. Инаку, интересот за овие макети од година во година расте, а најголем интерес за нив досега имало во Канада, Словенија, Италија и Германија.